Штипјани вчера со протестен марш по улиците во Централното градско подрачје по 4-дневна пауза повторно дадоа масовна подршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Повеќе од 50 дена во 30 градови граѓаните едногласно кажа не на двојазичноста, поделбата и платформата Туѓа држава. Никакви надворешни убедувања нема да влија да го промениме нашиот став. Остануваме и понатаму да протестираме и да одбраниме нашата земја, порача пред присутните Игор Ефтимов. На овој 51-ви ден, кога сите по кој знае кој пат го држиме во раце знамето на Република Македонија и едногласно ги изразуваме нашите желби и визии за нејзината иднина, сакаме да го уплатиме својот револт кон оние и внатрешни и надворешни сили кои се обидуваат да ги срушат нејзините темели. Сдружени сите заедно, а не има многу, да им порачаме дека сакаме и можеме да живееме во заедница со сите националности во нашата држава и дека не сакаме двонационална држава, дека се залагаме за еден државен јазик, а тоа е македонскиот. Протестен марш во Штип е закажен и за вечерба во 19 часот.